Добре дојдовте во новото издание на политичко-информативната емисија Неделник на Македонскиот информативен центар со седиште во Линкон, Онтарио, Канада. Во новото издание на Неделник ќе зборуваме за новите случувања во Европа, сад како за случувањето во... Пред да почнеме со новото издание на Неделник, ќе ме информираме за една жална вест. Според известувањето до јавност од Бакингемската палата, неговото височество британскиот крал Чарлс III е дијагнозиран со рак и е по терапија. Би ве замолил сите да пожелиме оздравување на неговото височество и жалба да ја порази болеста. Да се почнеме прво со скандал во Европскиот парламент, што избумна со представничката од Латвија Татјана Жданука. Минатиот понеделник, 29 ноември 2024 година, на страниците на рускиот вестник Insider беа објавени, пренесено од Euronews, тајни електронски дописи помеѓу членката на Европскиот парламент од Латвија Татјана Жданока со лица од Петата управа на Руската федералната служба за безбедност, агенција НАСЕГ на Советското КГБ. Во истиот наслов се наведува дека Жданока била вработена како агент на Руската ФСБ, со цел да создава прокремлинско чувство во нејзиниот домороден Балтички регион. Меѓу другото, во надписот на Инсайдер се наведува, иако Жданока носител на латвиски пасош, таа својата кариера ја изградила со тоа што било против постојањето на Латвија како суверена држава. Кога овие обвинувања стигнаа до увото на председателката на Европскиот парламент Роберта Мецола, таа го откажа своето присуство на настан организиран од страна на Татјана Жданока. Истовремено, Европскиот парламент отвори истрага за да утврди дали обвинувања се точни. Што се однесува до самата пратеничка Жданока, ги демантираше обвинувањата дека било поврзано со КГБ за разлика од многу други познати латвиски личности, пренесува Euronews. Земјоделците низ Европа од средината на минатиот месец јануари започна блокада на патиштата во Европа, како и на седиштето на Европарламентот во Брисел. Барањето на земјоделците во Европа е намалување на големата ЕУ бюрократија, како и заштита на нивната живеачка во пресед на зголемувањето на животните трошоци и увозот на ефтина стока. Во минатиот четврток, 1 февруари 2024 година, представници на земјоделците и на челничката на Советот на Европа Урсула фон дер Лејен, придружена од премиерите на Белгија Александер де Кру и Холандија Марк Руте, се сетна во Брисел, Белгија. Председателката на Еврокомисијата Урсула фон дер Лејен, придружена премиерите на Белгија Александер де Кру и Холандија Марк Руте, на маргините на Евросамитот се сетна за представниците на Унијата на земјоделците во Брисел. Тоа утро, илјадници на лутени земјоделци се појавија во Брисел со нивните трактори. На лутените земјоделци запалија бала сено и бутнаа брзна на статуа. Фармерите низ Европа бараат зголемување на приходите, како и се нерасположени со спробедувањето на зелениот договор на ЕУ за заштита на планетата. Имаме многу конструктивен и добар состанок. Ги слушаме главните грижи и поплаки на фармерите. Многу е важно да најдеме заедничко решение. Ги имаме истите грижи кон заштитата на планетата. Например, за заштита на природата, бидејќи сите живеем во природа и од природата. Најдобри амбасадори на природата се самите земјоделци. Земјоделците се жалат на големите административни товари кои се појавуваат со заедничката европска земјоделска политика, како и ниските цени на пшеницата и житото. Белгискиот премиер Де Кру, кој е и председател на ЕУ ова година, го става во прашање главно место на дневниот ред на ЕУ. Што можеме да забележиме е дека тие сакаат да бидат партнери во климатската транзиција. Досега тие дадоа големи напори, но очигледно дека тие се соочени со тоа што би можело да се нарече лазење на мерки, што доаѓа во исто време. Исто така, земјоделците се загрижени од големите договори за слободна трговија, посебно со увозот на ефтино губерско месо од Јужна Америка, кој е ефтино и не е по стандардите на ЕУ. Шона Мрфи. Според извори блиски на Euronews, за време на седбата, представниците на земјоделците укажаа на важноста на постојувањето на земјоделието во центарот на ЕУ агропрехрамбрената политика на Европската Унија.
Исто така, иако шефицата на Советот на ЕУ, Урсула фон дер Лейен, изразила подготвеност да им излезе на попресед на земјоделците, земјоделците и кажува дека сето кажано треба да биде подкрепено со дела. Додека во Европа се протестира, на северноамериканскиот континент, потешно во САД, состојбата со границата не се подобро. Туку се... Во 2021 година, републиканскиот гувернер на Тексас, Грег Абот, донесе одлука да постави жица на нелегалните гранични премини со Мексико, со цел да го намали бројот на нелегалните мигранти кои влегуваат во Америка. Исто така, гувернерот на Тексас му даде дозвола на јавниот обвинител на Тексас, Кен Пакстон, да ја тужи сојузната власт и претседателот на САД Џо Бајден за несправување во кризата со нелегалните мигранти. На 22 јануари 2024 година, Американскиот Врховен суд се произнесе во корист на побарањето на сојузната власт, жицата да привремено се терне. Додека барањето на властите во Остин, Тексас, е да се дозволи постојаната жица низ должината на границата со Мексико, да остане додека судскиот спор не добие задоволително правно решение за двете страни. По оваа одлука, Американскиот претседател Џо Бајден му нареди на секретарот за домашна безбедност Алехандро Мајоркас и Агенцијата за гранична безбедност да ја трнат жицата, постојаната жица. Како одговор, властите во Тексас ја мобилизираа Националната гарда со цел да ги разобедат агентите на Сојузната гранична патрола да не ја сечат или поместуваат постојаната жица. За време на соверот за внатрепартиските избори во Лас Вегас, Невада, пренесено во Associated Press, пронешниот претседател и истовремено кандидат за претседателската кандидатура на републиканската партија Доналд Трамп, го изјави само: "Кој сум претседател? Јас на Тексас нема да издадам забрана за приближување, туку ќе ми испратам засилување." Наместо се борам против приграничните држави, јас ќе им помогнам со тоа што ќе искористам мојата власт, сите алатки ресурси како пресата да ги обрнам Соединените Американски држави од ова ужасна инвазија што сега се случува. Никогаш не беше вака. На Тексас ќе му ја дадам сета поддршка. Сите полициски војни сеспа ќе се распоредат да се затвори при последните од границата. Знаете, за се ќе изградивме над 500 мили од граничен зид. За не се ќе тоа што го работат е незамисливо. Обично сака да знаете што втората страна сака да прави или пак што сака. До денеска никој не објасни зашто ова отворена рана е добра за наша земја. Засилување на Тексас, губернерот на Флорида Рон Де Сантис нареди мобилизација на Националната гарда на Флорида и издаде наредба да се упати на кај граничните премини кај Тексас како засилување. Ќе проследиме дел од интервјуто на губернерот на Флорида Рон Де Сантис со Шон Хенети. Ќе преговориме повеќе околу неговата одлука да ја испрати Националната гарда, неговата држава како засилување Тексас, губернерот на Флорида Рон Де Сантис. Губернер, мило ме што повторно сте гости на емисијата и многу ми е жал што заглавте повторно со мене. Но гласам правилно и не ги носам со себе моите њујоршки политички стави. Многу ми е мило што се наоѓам во самото држава Флорида. Само да знаеш дека повторно сме изгласен за најдобро место каде можеш се пензионираш. Но откако ти се досет тука, мислам дека тоа е и Хенети ефектот, што повторно сме избрани за најдобро место на пензионирање. Ако добив долар секој човек што ми каже дека ќе дојде во Флорида, јас ќе сум богат. Се избрав добро место, пробувањето е многу различно тука во Флорида, откако да кажеме во Нью-Йорк. Прашањето околу границата е добар пример. Белмил Луджек тоа добро го потврди. Ние сме први од 2021 година, но откако Бајден го зазеде спротивниот правец и ги прифати концептот на отворени граници, ние постојано се одзиваме на провиците за силување на Тексас,
да постават кога што може повеќе барикади и жици. Така, на прашањето околу жицата и колку и постојањето на отвртување, сакав да знам дали нам Тексас му треба помош околу тоа. Јас тоа ќе го поддржам. Мислам дека се во право да се борат да го зачуват суверенитетот на тоа држава. Го видовме ефектот кога голем број на нелегални мигранти го преплавија Нью Йорк Сити, стапката на криминалот и трговијата со друга порасна. Но исто така тоа е и основно прашање. Секоја земја има граници. Ако немаш граница, тогаш не си земја. Бајден не исполни својата должност како главен командант на вооружените сили да осигура да законите се применуваат. Така го има сето право како држава, како држава се. Додека состојбата на граничните премини се влошува, председателот Джо Бајден под председателката Камала Харис како секретар за домашна безбедност Алехандро Мајоркас признаат дека границите никогаш не било безбедни. По ово признание следеше изгласување на почеток на процесот за интерпелација на секретарот за домашна безбедност Алехандро Мајоркас во долниот дом на Американскиот конгрес. Додека на секретарот за домашна безбедност му е започнат процесот на интерпелација, председателот Джо Бајден им порача на републиканските представници и сенатори дека ќе ги обезбеди граничните премини ако го изгласат неговиот предлог мерки за нова помош на Украина и Израел. Во неделата вечер, водачот на демократското мнозинство во сенатот од Нью Йорк, Чак Шумер, изгледа дека демократските и републиканските сенатори дошле до договор за пакет мерки за заштита на границата и уште помош за Украина и Израел. Сега, постигнатиот договор, кој е вреден 118 милиарди американски долари, ќе треба да биде изгласан во двата дома, за да биде подпишен од председателот Джо Бајден. Но ова вест во понеделникот се огласи и поранешниот председател Доналд Трамп, кој им порача на републиканците да не гласат за овој договор. Оти договорот е стапица. Председател на долниот дом на Американскиот конгрес Майк Джонсон изјави дека пакетот закони што е договорен во сенатот нема да биде изгласан во долниот дом. Според пишувањето на Associated Press, пакетот мерки кој е договорен нема се стави да се на глас без да помени ни стемнална дебата во сенатот и во представничкиот дом. Додека пак вчера во тесно гласање секретарот за домашна безбедност Алехандро Мајоркас го преживеа барањето за негова интерпелација со 215 гласа за и 216 гласа против, пренесува Associated Press. Од случувањата во Европа и САД се префрлуваме на случувањата во Канада, поточно во Алберта и Отава. Изминато е четврток на социјалната мрежа X, познато X како порано позната како Twitter, премиерката на Алберта Даниела Смит ги објави новите насоки за промени и промени за околу менувањето на родовите и учеството на трансродовите личности во женски спортот. Провинцијата Алберта е трета канадска провинција по Нью Брунзвик и Саскачеван, која ќе бара родителска согласност за дозвола на промена на родовите и давање на лекови за таква медицинска помош на лица под 18 години. По ова следеше критика од страна на премиерот на Канада Джастин Трудо и лидерката на опозицијата во парламентот на Алберта од редовите на новата демократска партија, Рейчел Нотли. За новите регулативи и мерки, премиерката на Алберта, Даниела Смит, доби поддршка од страна припадниците на ЛГБТ заедницата во Алберта, како и од лица кои го сменила полот, кои изјавија дека ова е чекор во вистински правец. На пресконференција одржана во понеделник во Торонто, Онтарио, премиерот на Онтарио Даг Форд, јавната министерка на Онтарио Силвија Джонс, изјавија дека нема да ја стават Алберта во однос на тоа прашање, пренесува Ребел Ньюс. Сега ќе ги проследиме изјавите на премиерот на Канада Джастин Трудо, на лидерката на опозицијата во Албертанскиот парламент од редовите на новата демократска партија, како изјавата на лидерот на конзервативната партија Пиер Полиевр дадена како одговор на прашање од новинар дадено во Монтреал, Квебек, Канада. Канадските родители ги сакаат своите деца и го сакаме доброто за нив. Затоа сакаме да ги заштитиме. Младијата, која се идентификува како ЛГБТ, се меѓу најранливите на бездомништво, самоубиство
и на низа други работи кои може да им наштетат. Треба да сме присутни да им помогнеме. Знам дека сите канагини, сите земји го прават тоа. Една недела по гостувањето, на утрадесничарскиот американски ток-шоу водите Такер Карлсон во неизината провинција, да седне до него на бината, премиерката Даниел Смит донесе анти-ЛГБТ закон и насока во целата земја. Сите канагини треба да знаат дека сојузната власт и сите канагини се борат за нивна заштита. Како сојузна власт ќе се бориме за нив. Ако премиерката Смит сака да се бори против некого, тогаш и порачно се бори заедно со нас против климатските промени, високите прихрамбрени цени, прифатливи домови за високите цени на горива. Борете се со нас да ги заштитиме правата на најранливите, а не да се борите против нив. Вчера, многу обертанци бе шокирани кога гледа пораката од премиерот на сочакот учесните деца на Аберта, вклучувано и два духови трансплодови младенци. Дозволете ми да започнам со тоа што им го кажувам на тоа на сите деца и на оние што се разбудиле утрово. Чувство како да се цел на нашата влада. Дека сте сакан, дека сте обредолени, почитуваат и дека има многу обертанци денес, кои денес стоят рамо до рамо со вас. Слушачи ја пораката на Даниела Смит. Некои може би слушали многа испорака, но самите зборови беа цинични и сурови. Сега, додека очекуваме дека одбилената конзервативна партија ќе донесе политики и насоги слични на неја во Нью Брунзвик или Саскачеван, одбилената конзервативна партија на Даниела Смит отиде многу подалеко од тие иницијативи, проширувачи го неизвијат напад за да вклучи целата ЛГБТ заедница. Како и секој дете што има корист од сексуалното образование, одлуките донесени од Даниел Смит и незината влада се дизајнирани за дополнително да ги поделат оние кои биле подложени на дезинформација и теорија на разговор генерирани од крилото на бедетата Конзервативна партија. Кога станува збор за половата за здравствена заштита, новата политика за здравствена заштита на Смит представува мешање на владата во оно што треба да биде заедничка и приватна одлука помеѓу родителите, нивното дете и нивниот лекар. Теконата практика во Аберта е водена од правилата на Канадското лекарско здружение и нужно вклучува согласност од родителите. Ставувајте промовирани од УЦП за чиста фикција. Даниела Смит и незиниот кабинет се сосема искрено последните луѓе кои треба да се метнат во живота на луѓето на овој начин. Иронично, Даниела Смит всушност им јас дестовалата на избор во основата на Даниел Смит, играчи областна политика со животите на младите. Добро утро, господине премиер. Джастин Линк, онорарен репортер. Често врте дека подржувате медицинска слобода, дека се сподестовувате на државата да им наредува медицински избор на кандидатите. Вчера ме праша за новата политика во Алберта, која ограничува за стрелата жорсите за трансплодовите, особено младите. Обивате да кажете каде всушност стоите во однос на тие регулативи, а нападнавте новинари кои ви го поставија тоа прашање како продавање тези дезинформации за премиерот. Па да, можете ли сега да кажете каде стоите на државата што го ограничува пристапот до здравствена заштита за трансплодовите млади? И дали може да потврдите дали на вашата претенечка група му е дозволено да зборува слободно за ова прашање? Прво и основно, ширите дезинформации и одбивате дури да ги отпишете предлозите за политика за кој се дебатира. Дури одбивате да бидете некој нив. Причините зашто тоа го правите, да ви биде јасно, не го правите тоа затоа што не сакате да изгубите дебатата или ако така мислите, дали ја одржувате нејасно. Се воздржувате од опишувањето на политиките, што премиерката Смит ги применува. Мислите дека можете погрешно да ги представите
и погрешно да ги представувате конзервативците, ова е токму оно што, Джустин Трудо го сака. Забележувате дека Трудо не дал ниту еден пример за ниту една од политиките што премиерот Смит ги има изнесено со која тој поединечно не се согласува. Затоа што не сака да биде конкретен за тоа што е, и тоа затоа што тоа и вие сака да шири дезинформација со цел да се демонизира премиерот Смит и родителите. Джастин Трудо шири омраза кон родителите, тој ги обвинува муслиманските родители дека се полни со омраза, затоа што се залагале за нивните деца. Не се согласувам со него. Мислам дека треба да им веруваме на родителите. Никој не се грижи за нивните деца повеќе родителите и затоа Джастин Трудо треба да си понесе оставка. Треба да им дозволи на родителите да одгледуваат деца и да им дозволи на правниците да управуваат со училиштата и болници. Благодарам. Не, да се на тоа прашање. Ако ви се допадна содржината на ова видео, кликнете на лайк. Ако сакате да го споделите, кликнете на шер. Ако сакате да поведете, ако сакате да оставите коментар на ово видео и на крај, ако сакате би известени за нови видеа, би ве замолил да се претплатите со тоа што ќе кликнете на subscribe. Додавме до крајот на ова ново издание на нашиот недолник. Сите од Македонскиот информативен центар, од име на сите од Македонскиот информативен центар, ви пожелуваме да останете живи и здрави во овие тешки времења. До следното слушање, довидување.